Голема благодарност најпрво до здравствениот дом и до иницијаторот, претседателката и Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ при Општинскиот комитет во Прилеп. Општинскиот комитет и понатаму преку своите структури, преку Унијата на жени, Унијата на ветерани, Унијата на млади сили и комисиите ќе продолжи со ваков вид и слични акции, сѐ во интерес на граѓаните на Прилеп. Тоа е и целта, преку различните структури кои што ги имаме, да правиме акции со кои што ќе го подобриме животот или ќе им помогнеме во определени сфери на нашите сограѓани. Унијата на жени при Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ продолжува со спроведување на своите активности. Значи, нашата ориентација и овој пат е насочена кон спроведување на едукативни активности, советувања преку трибините, организирање на хуманитарни активности во семејства каде што е тоа потребно, но и вакви активности и акции каква што е денешната, а тоа е бесплатно проверување на шеќер, крвен притисок и совети од стручни лица, од лекари, во соработка со Здравствен дом Прилеп. Значи, ја продолжуваме оваа наша соработка, за што сме многу благодарни, а целта е да излеземе во пресрет на граѓаните, бидејќи здравјето на граѓаните е најважно и очекуваме и оваа акција да ни биде успешна, како и претходните. Самиот почеток на акцијата денеска тоа го покажа, значи луѓето веднаш идат и се задоволни и го пофалуваат овој настан што денеска го реализираме. Овие активности се дел од програмата Здравје за сите, која ја реализираме заедно со Министерството за здравство. Денешната акција е по иницијатива и во соработка со Унијата на жени при ВМРО-ДПМНЕ од Прилеп. Значи, целта на овие акции е да имаме еден активен пристап до граѓаните, контрола на здравјето на граѓаните, навремено и соодветно пружање лекарска помош, лекување и превентивни совети за зачувување и подобрување на здравјето на граѓаните на општина Прилеп. Значи, морам да напоменам, сакам да напоменам дека ова е една одлична прилика, можност да секој граѓанин изврши бесплатен превентивен лекарски преглед, без разлика на статусот на неговото здравствено осигурување. Значи, напоменувам дека овие прегледи се бесплатни и достапни се за сите граѓани на општина Прилеп. Овие прегледи опфаќаат мерење на крвен притисок, одредување на шеќер и масноти во крвта, како и бесплатни лекарски совети за зачувување и подобрување на здравјето на граѓаните. По програмата Здравје за сите, значи, планирани се уште една до две акции, кои најверојатно ќе бидат една во руралните средини, значи во околните села, а уште една акција ќе биде спроведена во централното градско подрачје. Можам да најавам дека за денот на дијабетичарите, мислам дека е во понеделник, 23-ти, дека ќе имаме исто една акција во соработка со Здружението на дијабетичари на град Прилеп за одредување на шеќер во крвта.